Сите производители за германската автомобилска индустрија во Македонија наскоро ќе може да се соочат со запирање на производството и клучна врата на погоните, најавија од Германската стопанска комора. Првиот човек на делегацијата на германското стопанство информира дека автомобилската индустрија е во голема криза, а германските производители се принудени да го стопираат своето производство. Тоа ќе има директни последици и врз македонските компании кои работат со германските, односно и нив им се заканува стопирање на производството, укажува директорот на Германската комора. Сите сме шокирани од војната која започна против Украина и страдањата кои му се нанесуваат на украинскиот народ. Од сега мора да се соочиме со неочекуваните удари кои ќе ја погодат економијата. Германските производители во автомобилската индустрија се принудени да го стопираат своето производство. Стои во воведот од дописот. Она што на никој воопшто не му се допаѓа е вториот дел од дописот, каде децидно стои. Ова ќе има директни последици и на компаниите производители од автомобилската индустрија во Северна Македонија. Поради виша сила им се заканува стопирање на производството на производителите од автомобилската индустрија кои се дел од интернационалниот синџир на добавувачи во Северна Македонија. Во Украина се погодени 30.000 работни места кај германски и 10.000 работни места кај други интернационални инвеститори од автомобилската индустрија. Пишува Мартенс во својот допис до јавноста. Германија е првиот економски партнер на Македонија и со неа годишно имаме размена на околу 4 милијарди евра.